учењето не е спринт, туку маратон. Методски упатства за настава на далечина. Наставата на далечина има сосема поинакви правила од наставата во училницата. Или, зошто не можеме да го припишуваме начинот на работа и распорадот од училницата на онлайн часовите. Децата живеат во различни околности, имаат различна динамика и темпо на работа и на совладување на содржините. Пристапот и задачите не можат да бидат исти за сите. Препорачуваме. Познавање на околностите во кои децата живеат и приспособување на нивните потреби. Неделни задачи со помали чекори. Писмени упатства за секој чекор и јасни примери и критериуми за успешност. Дополнителни задачи за оние кои побрзо ќе ги исполнат предходно зададените. Задачи прилагодени за децата со попречености. Не препорачуваме. Исти задачи, темпо и динамика на работа за сите деца. Видео или ТВ со задачи и пояснувања, кои се исти за сите и кои не можат да се вратат и повторно да се репродуцираат. Нејасно поставени задачи кои бараат голема поддршка од возрастните. Технички или материјални барања што сите деца не можат да ги исполнат.